Псалм 20 според православниот превод, а Псалм 21 според останатите преводи. Господи, со Твојата сила се весели царот и за спасението од Тебе безмерно се радува. Ти му даде она што срцето негово посака и молбата на устата негова не ја отфрли. Зашто Ти го пресретна со добри благослови и му стави на главата круна со скапоцени камења. Тој побара од Тебе живот, а Ти му даде долг живот во векови. Голема е славата негова поради помошта од Тебе. Ти го покри со чест и величие. Ти положи на него вечен благослов, развеселувајќи го со радоста на лицето Твое. Зашто царот се надева на Господ и поради милоста на Севишниот нема да потклекне. Раката Твоја ќе ги најде сите Твои непријатели, десницата Твоја ќе ги најде сите што Те мразат. Кога ќе се појавиш, ќе ги направиш како огнена печка, гневот Господов ќе ги погуби, и оган ќе ги проголта. Ти ќе го уништиш плодот нивни од земјата и семето нивно меѓу човечките синови. Ако смислат против Тебе зло и се договорат, не ќе можат ништо да направат. Ти ќе ги натераш во бегство, а од Твоите лакови ќе пуштиш стрели во лицето нивно. Издигни се, Господи, со Твојата сила. Ние ќе ја воспеваме и ќе ја прославуваме Твојата моќ.